Во денешниот дневник на ТВМ ќе гледате 64-тото издание на Балканскиот фестивал на народни песни и игри ќе понуди богата програма и новитети. Доктор Асен Шајн е кандидат на СДСМ за градоначалник на Охрид. Во септември Охридското езеро ќе биде порибено со пастрмка по 6 години пауза. Викенд на слобода и урбана култура во Охрид започнува 7-то издание на културолошка иницијатива 5 до 12. Во Европа, пекола на јужната хемисфера рекордно ниски температури. Ги погледнавме кратките најави, со дневникот започнуваме по временската прогноза. Останете со нас. Во Охрид денес имавме сончево и многу топло време со максимални 33 степени Целзиусови. Во текот на ноќта, четврток кон петок, ќе превладува претежно ведро и посвежо време. Во петок во североисточна, северна и северозападна Европа под влијание на полена низок воздушен притисок ќе превладува умерено облачно и нестабилно време со врнежи од дожд кои што ќе бидат проследени со засилен ветер. Услови за врнежи од дожд има и во областа на Алпите и Пиринеите, каде што е можна појава на невреме. Во останатите предели од Европа ќе превладува претежно сончево и многу топло време со појава на локална облачност. На Балканскиот полуостров утре ќе превладува сончево и многу топло време со дневни температури кои што ќе бидат над повеќегодишниот просек за овој период од годината. Максималните дневни температури ќе достигнат од 33 до 40 степени. Во Македонија во петок сончево и многу топло време со дополнителен благ пораст на максималните температури. Утринските температури ќе се движат во интервал од 10 до 20 степени, додека пак максималните дневни температури во Македонија утре ќе достигнат од 29 до 41 степен. УВ индексот ќе има вредност 9. Високите температури и високата вредност на УВ индексот ќе условуваат неповолни биометеоролошки услови, особено за чувствителни групи од населението. Се препорачува да се избегнува излегување на сонце во периодот од 10 до 17 часот и да се следат препораките на лекарите за превенција од топлотни бранови. Во Охрид во петок ќе превладува сончево и многу топло време. Минималната температура од 14 степени, додека пак дневната ќе достигне до 34 степени. Во Охрид во сабота уште еден тропски ден ќе превладува сончево и многу топло време. Минималната температура од 16 степени, додека пак максималната дневна ќе се искачи до 34 степен Целзиусов. УВ индексот ќе има вредност 9. Во недела претежно сончево и многу топло време со појава на локална облачност. Утринската температура од 16 степени, додека пак дневната ќе достигне до 35 степени. УВ индексот ќе има висока вредност 10. Во понеделник во Охрид ќе продолжи сончевото и многу топло време. Утринската температура од 17 степени, додека пак максималната дневна ќе достигне до 35 степени. УВ индексот ќе има вредност 10. Гледавте Метео на ТВМ по соработка со Трпе Инвест. Во АМ магазинот се складираат голем број производи, кои преку синхронизирана работа на вработените успешно и навремено се дистрибуираат со сопствени возила. Кујната Анабела е веќе добро позната по неодоливиот вкус на домашни готвени јадења, како и кетеринг услуги за секакви настани. Секое утро нека ви започне со вкусните пецива од пекара Тамаро. Тамаро левот стана препознатлив бренд кај потрошувачите. Зеленото пазарче изобилува со разновидни свежи зеленчуци и овошје. За вас, потрошувачите. Месарата Тамаро го има стандардот за најсвежо месо и месни производи.
А во рибарницата секогаш може да најдете свежа риба и морски плодови. Располагаме со посебен дел за здрава, органска храна и голем избор на суплементи. Зад успехот на компанијата стои менеджерскиот тим на Тамара Холдинг, кој со постојани обуки гради тимски успех на целата компанија. Го создадовме најголемиот хипермаркет според вашите потреби, бидејќи Тамаро маркетите се повеќе од маркет. Благодарение на вас, верните и лојални потрошувачи. Доживеете врвен квалитет на живење во современиот Порта Скопје Бајадора. Стамбено-деловен комплекс, символ на луксус, удобност и сигурност. Добре дојдовте во светот на Кармен Бау Центар. Во беспрекорно уреден продажен простор, купувањето во еден Бау Центар никогаш не било попријатно. Со гордост ви го представуваме нашиот шоурум Мараци, со најголем избор на плочки од мараци и санитарија од светски познатите брендови Грое, Колпасан, Идеал Стандард, Рока, Унитас. На располагање ви е нашиот архитект, кој ќе ви помогне во осмислување на вашиот проект. Располагаме со најбогатата палета на ламинат во државава. Одберете од 100 различни дизајни на Swiss Chrono. Покрај стандардниот избор на фасадните системи Knauf и Бекамент, ви нудиме богат избор на професионален алат на реномираните производители Bosch и DeWalt. Кармен Бау Центар на улица Железничка. Добар ден! Прво издание на Дневникот на ТВМ. Љубителите на фолклорот деновиве во Охрид ќе уживаат во убавината на народните песни и игри. Годинешното 64-то издание на Балканскиот фестивал ветува богата програма и новитети. Целта на организаторот и уметничкиот совет е да се врати сјајот на една од најстарите и најмасовни културни манифестации од ваков вид во земјата. Од денеска до 7 јули во Охрид ќе се одржува 64-тото издание на Балканскиот фестивал на народни песни и игри. Фестивалот организацијски се преструктуира и од оваа година ќе понуди програмски новини. Целта е да се врати сјајот на една од најстарите и најмасовните културни манифестации од ваков вид во земјата. Обновуваме на сериозна соработка со, ако не со танец, со кого друго, значи националната установа ансамбл танец. Формиран е совет кој се погрижи практично за програмата оваа година. Исто така обновуваме на долгорочна соработка која беше прекината и за среќа почнуваме со еден нов убав меморандум за соработка со танец. Мене ми е огромна чест и задоволство што успеавме оваа година, што се вика од буџетски не доволно средства да направиме нешто што ќе биде сериозно видливо и сериозно квалитетно. Соработката помеѓу двете национални установи, Центарот за култура Григор Перличев и Националниот ансамбл Танец е од суштинско значење за успехот и долговечноста на Балканскиот фестивал. Оваа соработка не е само формална, туку таа представува длабоко партнерство, базирано на заедничка визија и посветеност, истакна директорката на Танец Весна Митевска. Години назад нашите две институции работат заедно рака под рака за овој фестивал да биде тоа што е и токму денес. За работиме да го држиме, да кажам, пламенот на традицијата, да го пренесеме балканскиот фолклор на генерациите што доаѓаат нови по нас и да го представиме Охрид како едно централно место за културната размена.
Верувам дека токму овој силен синергетски однос помеѓу нашите две институции ќе се одржува на високи стандарди и континуиран развој на Балканскиот фестивал понатаму. За ова година фестивалот ќе понуди една поинаква и побогата програма која ја подготви посебен уметнички одбор или совет и селекторот Јовица Блажевски. Тој истакна дека фестивалот не е важен само за градот Охрид, за нашата држава, ниту само за Балканот, туку е важен за светот. Па во таа насока манифестацијата денеска започна со предавање за значењето на фестивалот и промоција на изданието Балканскиот фестивал во Охрид низ видеозаписите на американскиот фолклорист Роберт Хенри Либман од авторот професор доктор Стојанче Костовски. Официјалниот дел од програмата започнува утре во 20 часот и 30 минути на сцената Долни Сарај, каде на свеченото отворање ќе настапат Кут Гердан од Бисери, пошто ќе следува целовечерен концерт на националниот ансамбл на народни игри и песни и танец. Наредните фестивалски денови се резервирани за настапите на Неврокопскиот ансамбл за народни песни и танци Гоце Делчев од Бугарија, ансамблот Гоце Делчев од Битола, ансамблот Бојмија од Гевгелија на 5 јули. На 6 јули сцената е резервирана за Кут Светозар Марковиќ од Нови Сад, Кут Јахји Хасани од Чегране, Кут Таше Милошевски од Ресен, како и Македонското културно-уметничко друштво Јане Сандански од Мелбурн, Австралија. На завршната фестивалска вечер ќе се одржи промоција на монографија, изложба и ревија на народни носи од Љубанишќа до Дебор на Љупчо Милошевски, пошто следува целовечерен концерт Македонски рози. Како новитет во програмата на Балканскиот фестивал, на 7 ќе се одржи етно концерт на Митан и нашата позната Андријана Јаневска, каде што ќе има преработки на традиционални македонски народни песни. Морам да кажам, како што спомена и директорот на Центарот за култура Глигор Прличев, на вистина со многу ограничен буџет пробавме да направиме една богата и различна програма. Се надевам дека за следната година нашиот проект ќе биде прифатен во целост од Министерството за култура и на сцените на Долни Сарај ќе ги вратиме, можам слободно да кажам, нашите колеги, професионалните ансамбли, значи Долни Сарај, Балканскиот фестивал и Охрид заслужуваат повторно на сцената да се вратат професионалните ансамбли од регионот. На 4, 5 и 6 јули фестивалските вечери ќе започнуваат со дефиле на ансамблите во 19 часот пред Центарот за култура Глигор Прличев, додека настапите на Долни Сарај започнуваат во 20 часот и 30 минути, освен на 7 јули кога во 20 часот ќе биде поставена изложбата на Долни Сарај, а концертот ќе започне во 21 часот. Влезот е 300 денари. Манифестацијата Балкански фестивал на народни песни и игри се одржува под покровителство на председателот на Собранието на Македонија. Доктор Асен Шајн е кандидат за градоначалник на Охрид од редовите на СДСМ на предстојните локални избори. Асен Шајн е доктор специјалист, поранешен директор на Општата болница Охрид и актуелен председател на Општинската организација на СДСМ Охрид. Мотото на Асен Шајн е дека со јасна визија и само преку заедништво, грижа за секој поединец и честно управување, Охрид ќе ја добие иднината која ја заслужува. Неговото ветување е дека дадениот збор и дадената рака се човечките вредности на кои ќе се темели неговиот мандат. Тој верува во вредностите на СДСМ, еднаквост, правда, хуманост и напредок за секого. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија е сигурен дека токму доктор Асен Шајн ќе донесе нова енергија, искреност и визија за Охрид, градејќи град по мерка на граѓаните, велат од Општинската организација на СДСМ. По 6 години пауза во септември Охридското езеро ќе биде порибено со подмладок на ендемичната пастрмка. Според експертите, со вештачкиот мрест и порибувањето се очекува да се подобри состојбата со популацијата на Охридската пастрмка, која со децении е на работ на исчезнување. По пауза од 6 години се врати вештачкиот мрест и порибувањето на Охридското езеро. Според научниците од Хидробиолошкиот институт, со ова активност се очекува да се подобри состојбата со популацијата на Охридската пастрмка, која со децении е на работ на исчезнување. Езерото се порибува уште од 1935 година. Експертите велат годинава обезбедени се околу 1 милион зрна икра, кои се одгледуваат во инкубаторите на Хидробиолошкиот завод и на мрестилиштето во Шумка и Струга.
Планот е во септември езерото да биде порибено со единки помладок од ендемичната пастрмка. Добивме авансно средство од Министерство за земјоделие, шумарство и водостопанство и многу успешно го спроведовме мрестот со поддршка на Министерството, меѓутоа и со поддршка на локалната заедница, со поддршка на Езерска полиција и секако Државниот инспекторат за земјоделие, за што сме многу благодарни. 100% на успешност го реализиравме оној број кој што ни беше зацртан во договорот со Министерство за земјоделство, шумарство и водостопанство. И во моментов во нашите инсталации во Хидробиолошкиот институт имаме добар напредок на подмладокот на охридска пастрмка. Порибувањето ќе биде изведувано согласно нашата програма и согласно природата на пастрмката во септември месец. Резултатот се виде и оваа година. Значи во 6 дена ние колекциониравме 650.000 зрна икра и тие се сега во фаза на одгледување некаде околу нешто над 1,5 грам тежина, над 5,5 сантиметри должина, спремајќи ги во време кога ќе биде есенскиот пик на зоопланктонот, во крајот на август, почеток на септември, да ги вратиме во езерото кај нивните родители и да контрибуираме на одржливоста. Потребна е поголема заштита на рибниот фонд во езерото. Рибократците не запираат, секојдневно ги пустошат ендемичните видови риби. Споредувајќи ја површината на езерото од 358 км квадратни и бројот на ендемични видови, односно видови кои што живеат само во ова езеро, над 200 видови, езерото го понело епитетот како жариште на биодиверзитет и број 1 на листата на Европа. Имаме тековни проекти кои што се надеваме понатака ќе се развиваат и ќе црпиме нови резултати кои што ќе служат како база за изградба на стратешки документи, планови за управување и ред други акти, законски, подзаконски акти за зачувување на регионот. Истражувањето на Хидробиолошкиот институт регистрираа промени во популациите на охридската пастрмка, покажаа дисбаланс во однесувањето, начинот на исхрана и животниот циклус. Алпинистичкиот клуб Патагонија Охрид во соработка со Планинската спасителна служба при Црвен крст Охрид беа домаќини на едукативно-координативен собир за планинско спасување. Минатиот викенд на неколку локации во Националниот парк Галичица се одржа значаен едукативно-координативен собир за планинско спасување, на кој учествуваа представници од речиси сите организации и членки на Националниот сојуз за планинско спасување. Домаќини беа Алпинистичкиот клуб Патагонија Охрид во соработка со Планинската спасителна служба при Црвен крст Охрид. Фокусот на собирот бил ставен на усогласување на стандардите за имобилизација и транспорт на повредени лица на нетехнички планински терен во согласно со препораките на ИКАР, Меѓународната комисија за алпско спасување. Со оваа активност започнува важен 2-годишен процес за адаптација на националните стандарди според меѓународните практики, сертификација на спасувачите и примена на современа опрема и техники за ефикасно и безбедно изведување на спасувачките операции, велат од Алпинистичкиот клуб Патагонија. Од клубот информираат дека на настанот соработката по Меѓунационалниот сојуз за планинско спасување, Македонската алпинистичка федерација и Македонската асоциација на интернационални водичи во планина била формализирана преку потпишување на договор за стратешко партнерство, со што трите организации се обврзале на заедничка работа за унапредување на спасувањето и безбедноста во авантуристичкиот туризам и планинските спортови. Иако чекорите кон унапредување се јасни и силни, и понатаму останува отворено прашањето за институционална поддршка од страна на државата. Интензивно се работи на изнаоѓање соодветно решение во согласно со европските практики за конечно воспоставување на функционална и ефикасна планинска спасителна служба на национално ниво, посочуваат од клубот Патагонија. Поради градежни активности на автопатот Кичево-Охрид има времена измена на сообраќајот на делницата Пресека-Песочан. Од Автомотосојузот на Македонија информираат дека поради градежни активности на автопат А2 Кичево-Охрид, кој започнува денес, ќе има времена измена на режимот на сообраќај, пренасочување односно девијација на делницата Пресека-Песочан во должина од 11,5 км. Овој времен режим ќе трае се до завршување на градежните работи, соопштуваат од Автомотосојузот на Македонија.
Викенд на слобода и урбана култура во Охрид. Културолошката иницијатива 5 до 12 го започнува своето 7 издание под слоганот The Cultural 7, која ќе трае од 5 до 12 јули и ќе донесе 7 уникатни културни приказни кои ќе го оживеат градот во 7-та година од оваа културна традиција. На 6 јули од 18 часот младите скейтери од целата држава ќе ги покажат своите вештини на скејт надпреварот. Ова е ден посветен на движењето, младешката енергија и слободниот дух, велат организаторите. Влезот е слободен за сите љубители на алтернативната сцена, спортот и музиката. Од 7 до 9 јули, паркингот кај поранешната касарна Охрид ќе се претвори во магично кино со автомобили. Гледачите ќе имаат прилика да уживаат во уникатното кино искуство од своите автомобили, под отворено небо, со проекции на внимателно одбрани филмови. Влезот е отворено 20 часот, а проекциите започнуваат околу 21 часот. Цената на билетот изнесува 500 денари. Овој настан нуди ретка можност за едно поинакво, носталгично кино доживување кое ги обединува луѓето преку филмската магија, велат од културолошката иницијатива 5 до 12. Една сервисна информација пред крај на локалниот блок. Јавното предпријатие Билјанини извори Охрид ги известува сите станари и корисници на картичките за транзит на паркинзи со рампи, дека истите треба веднаш да се обноват во канцеларијата на јавни паркинзи, која се наоѓа кај Кафе Бар Конект или на Шалтер, односно во канцеларијата на јавното предпријатие Билјанини извори која се наоѓа на Кеј Македонија. Ова е се во првиот дневник на ТВМ. Ви благодарам за довербата. Имајте пријатен ден.